Добро утро и од мене, за да ни биде позабавно. Денеска верувам дека ќе бидеме на една интересна релација Македонија-Црна Гора, бидејќи не успеавме да ги споиме двајцата гости заеднички, а имаат еден нов проект, така што верувам дека ќе можеме да ја провериме ситуацијата и во Црна Гора, каква е гужвата и така натаму. Се шегувам. Секако дека ќе бидеме споени меѓу Македонија и Црна Гора, но пред се затоа што Тамара Волчевска и Јасмин Алиевски имаат нова песна која што е објавена само пред 5 дена и верувам дека ќе биде еден голем хит, бидејќи навестува дека буквално ќе биде така, со оглед на тоа дека станува збор за песна со многу интересен динамичен ритам и со еден многу супер текст и со едни две енергии кои што мислам дека многу добро се споија. Јасмин е во студиото, Тамара ќе ја имаме за кратко онлайн во живо од Црна Гора. Прво тебе ти посакам добро утро и добро ми дојде. Да, добар ден веќе. Добар ден, да, може и добар ден. Со тоа што глед сум станал уште во 5 сата, така да више добар ден е на велико, да. Заради емисијата или така стануваш? Не, општо сум така, да. Во 5 си стануваш? 5-6 и снам да си пијам утринско кафе, да се расонам, да видам што има ново, и веќе сум 7-8 сат. Генерално веќе. А легнуваш рано за да станеш во 5 или не баш? Зависи, некогаш рано, некој. Ама биоритмот е тој. Ако не 5, 6, 7 максимум станат сум веќе. До 10 си станат. До 10 више. Сме завршиле пола работа. Одлично, ти си. Добро те најдов и фала ти благодарам на поканата. Поздрав до сите гледачи. Ти благодарам и тебе. Требаш и Тамара да ни биде во студиото, но поради Тамара не избега малку, не избега, ама ќе ја фатиме. Да, ќе ја имаме Тамара, односно ја имаме Тамара од Црна Гора. Ајде да ја испочитуваме, а? Ајде, да видиме, да ајде. провериме што и како се случува. А ја немаме? Ја не. Да, ќе си почекаме, нема проблем. Ајде, сигурно. Кажи ми ти, знам дека си добар. Да, фала ти. Се спремате за еден многу убав момент дома. Да. Да започнеме од тоа. Најубав момент и така, сега сме малку еуфорични околу тоа прашање, гледаме. Предпоставам за се работи за чекаме бебенце и така натаму. Така сакав да кажеш, бидејќи јас го знам муабетот, ама гледачите не. За месец и нешто треба да биде. Од прилика тука, да. Така. Возбудени ли сте по дома? Возбудени сме, пресреќни нормално и сега тие некои ситници колички, тие пропратни работи што треба да се обават и гледам се да завршам што можно побрзо да бидам малку порано. Кој ги бира тие работи сега? Кој го има последниот збор? Ја и сопругата највеќе. По договор заедно. Со оглед дека е машко и се гледаме на плаво да бега. На плаво. Да, тоа или е плаво, или е розево, или е машко, или е женско, обично така ќе би биѓа. И така, се малку интересен период и така. Интересно, ќе биде тоа еден нов животен предизвик. Да. Верувам дека многу ќе ви го промени животот, па ајде да видиме. Сите ме предупредуваат, наспи се сега, нема да спиеш, вамо таму викам, нема. И ти пак стануваш во 5. Пак станувам што. Не, мислам дека ти се подготвуваш за тоа неспење и за тоа се будеш. Па веројатно влија некоја енергија. Мајчинството е друга енергија сосема различна, кога ќе станеш татко или се наговестува дека ќе станеш татко и малку и биоритмот ти се поместува, може и тоа некоја си. Сигурно. Некој, не знам, сетило. Гарант има и некои истражувања на некои пропратни сигнали што веќе стануваш малку поодговорен, чекај вака, чекај така. Така си е. Како се споивте со Тамара, ме интересира? Со Тамара се знаевме претходно или на колегијална основа. И контактиравме чат пат, нели? Ја пратив песната и се свигаше одма од прва и залепи све. Супер односи сме и така. Одлично, се споја енергијата и мојата и незината и така малце. И налудничава, што се вика, у позитивен смер. И се роди песничева што ќе го слушнеме во продолжение. Така, ќе го слушаме малку подоцна да видиме прво да се искомуницираме и со Тамара и со тебе да дознаеме дел од овие детали. Уште кога ја направи песната, знаеше дека Тамара ќе биде онаа која што ќе ти биде партнерка во овој музички проект или? Искрено беше како соло песна. Меѓутоа некако самата песна носеше за уште еден момент да има. Дали машки дует или женски, ама сакавме малку да биде колористично, биде машко-женски дует. И во последно време некако многу послабо дуетите се, мислам ги има за разлика од многу порано, ама нели убаво е да има се повеќе и повеќе.
И ми наговестуваше така, како тој вајб, тој фазон ми движеше, ја пратив на Тамара, која што кажав, и се засвиѓа она текстот го првично беше некоја демо без везе, мислам текстот, колку да, нели се осети целата мелодија. И Тамарче седна и го напиша, ја бива по тоа и така. Значи, Мислам дека залепи поприлично многу добро. Добра инспирација имаш. Да. Тоа така никако може да му се каже. Песната е стварно певлива, онака баш е еден добар летен ритам и летен хит. Добро утро, Тамара Волческа. Тамара, дали ме слушаш? Сега да. Одлично. Добро утро и добро ни дојде. Го сигналот, се надевам дека вие ме слушате. Да, ако имаш опција некаде да подзастанеш, мислам дека е многу позгодно отколку да возиш, ама тоа си знаеш ти. Знаеш? Добра ли си? Не ме слушам. Застани бе човек негде. Ништо. Тамара, јас вака предлагам да те поздравиме. Вози безбедно и ќе се слушнеме во некоја следна емисија, да не комплицираме. Може? Чао. Ништо, ќе ја слушнеме Тамара некој следен пат. Баш во моментов е на возење, нели? Да, и се губи сигналот. Да, се губи сигналот, да не комплицираме. Балкански регетон. Балкански регетон, ту мој Како соби. тој балкански регетон? Интересен шмек, интересен. Така водеше целата енергија и нели регетон во следно време доста активен жан и ке нас и општо на Балканот и сакавме малку некои примеси и ние да ставиме да биме малце модерни, да не биде сега само она фолкот, гајдите, зурлите и така натаму. Плюс лето е. Плюс лето е, да, Ова и го ритам е фатим. тен поминува. Брзавме да фатиме, искрено требаше и порано да ја пуштиме, ама ете, Ајде, добро. требало да биде сега и Да, така. мислам дека е сосема таман. Таман, Кажи пак ми, на почеток на лето. како си поминавте на снимањето на спотот? Одлично, опуштена атмосфера, и снимателиве, и ја и Тамара се запознавме малку подобро, и така, иако претходно не се знаевме на колегијанска основа, и така, супер енергија помеѓу нас, песниче додека се ствараш и текстот и све она напиша текстот. Така. И аранжманот, музиката е на Кирил Зарлинов или Ерик Фокс, познат на јавноста. И така, ја прв пат сум у некој си овие малце по продуцентски води, така малку повеќе навлегувам и интересен ми и тој дел. Си направив едно мало студио дома и така си чекам. Мераклиски. Демоа некој и така. Полесно или потешко кога си сам на себе? Па Или зависи и тешко тоа и лесно, тоа? зависи од кое гледиште гледам. Јас со оглед на тоа што сум на некој начин почетник во некоја продуцентска фаза, иако секоја сум бил инволвиран за било кој мои песни и како тоа да звучи, што да се смени. Генерално некојаш ми се љута леле, остајна идеја да си работиме доста. И малку ми е полесно, пошто некако убаво е кога знаеш што сакаш и знаеш сам на себе што да допринесеш, што да смениш, така. Понекогаш е потешко да им објасниш на другите што ти е во главата, колку да земеш сам да го Друго направиш. кога им даеш некој производ и они да си го досредат, а веќе гледаат од кој правец се движи се до тоа. Така. И така, Андреј Ник да го спомнем, му се благодариме, он направи микс и мастеринг. И така, издадена на Грант продукција, ова спотот и песната. Ти се уште го имаш договорот со Грант? Да, се уште трае. До кога ти е договорот? Пред 2 години што е. Па уште 7 години сигурно. Аха. 9 години е тој договор. И сега треба и по емисии некој да идеме, само знам дека сега се малку подмори, новинари, таму и у Србија, ваму, таму, така да може би ќе почека тој дел, ако успееме да фатиме, нели? И така. Ќе биде динамично, ќе се навратиме на темава, бидејќи некако сакавме на почетокот да истераме со врската со Црна Гора, ама не ни се посреќи. Додиме со една интересна игра, брзи прашања, од типот на или. Ајде, Не се баш плаши, гледав не. некои си сегменти интересни. Како Сега дали ќе се погледна? смајдам, ја не знам. Не знам, ќе видиме. Ти рече од 5 си стана, тоа значи дека веќе си Добро, моториката веќе ми работи. Ти работи моториката. добро. Ќе имаме 60 секунди. Добро. Прашања типот на или, го бираш една од двете опции која што ќе ти ја понудам. Добро. Тоа што прво ти паѓа на памет. Окей. Па после ќе Треба да образложам разглаваме или зошто од и после? како. Ајде. Од после, може? Окей. Ајде, спремни сме, режија, може. Тераме. Звездите на Грант или денешниот Јасмин? Денешниот јас. Дует или соло песна? Дует, ајде ќе кажам. Балкански регетон или класична балада?
Класична балада, повеќе ми лежи. Pet Shop или музичко студио? А и тоа, може? Може и Ајде. тоа. Спонтаност или добар план? Добар план. Повеќе сакам подредено да ми. Слава или мирен семеен живот? Па помалци од таму и од таму. Да може така? Ајде, може лето, Или може. повеќе пријат. Добро. Да ја слушнеш сопругата како ти вика горда сум на тебе или публиката да ти аплаудира на нозе. Ај сопругата ќе стане. Ајде да не се Ај љути. да си идам дома после да не Љубомора или целосна доверба во врската? целосно довер. Прва љубов или љубовта што ти го променила животот? Љубовта што го променила живот. Да ти остане една совршена песна или еден совршен спомен за семејството? Еден совршен спомен. Одлично, ни помина брзо времето. Повеќе семените традиции мислам превладуваат. Било кој да прашате, тоа е тоа. Така, добро, интересно. Го избра дуетот. Живот па после кариера. Живот по после кариера, да, така некако може Така е, па да го така е објасни. нормално, нели? Така. Види, нормално е Има и луѓе веќе и кариера и ништо Да, не го интересира и тоа е тоа. нормално е веќе поим кој што нема дефиниција, така што Па многу човек без индивидуално. семејство мислам дека нема поента. Така, така. Ама секој си ги дава приоритетите, нели? Кој како му е најубаво Зависно така како да му, сте. му годи, така. Како се Меѓу чувствува? звездите на Грант, односно меѓу Јасмин, од звездите на Грант и денешниот Јасмин, го избра денешниот Јасмин. Па, Зошто? Може ли вака да направиш една Може на кратко, споредба? ќе бидам краток. Па со оглед на тоа што веќе сум малку позрел, знам што сакам, свесен сум што можам да добиам, што можам да изгубам, некако малку по друг агол ги гледам работите. Шоу како шоу си допринесува во една страна, публицитет, луѓе да те запознаат, знаеш. А од друга страна веќе гледаш на работите пореално. Пореално како е со некако да кажем едноставно се што лета не се јаде. Знаеш, треба човек малку стабилизирано да размисли така да со трезвена глава и да си го гази патот. Музиката секогаш ќе биде дел од мојот живот и Так. без разлика ја дали ќе бидам, не знам, најпопуларен на цел Балкан или ќе ме знаат луѓето локално и музиката е тука. Јас легнувам и станувам со музика и тоа е љубов. Едноставно не ме тера никој на тоа. Јас. Не го правиш тоа за да бидеш со јавна сила, личност. мислам со туку- сила и да го правиме тоа се приметува. Така е. Меѓу Pet Shop и музичко студио избра И тоа и тоа. и тоа и тоа. Рековме дека ќе може, само да не се збунат гледачите зошто Pet Shop. Тоа е твојот приватен бизнис, да речеме, Да, односно, фамилиарен. фамилиарен, нели, семеен. Како се снаоѓаш во таа улога? Ти си човек кој што претпоставаме буквално израснат со животни, некако тоа ти Да ти онака. кажам право, интересно е, многу интересно. Различни луѓе доаѓаат кај нас. Ме знаат луѓе доста. И знаеш ке почнат и како е таму, како е ваму, доста искрено да се извинам на некои гледачи. Ти ли си тој? Викам, не, имаш грешка. чисто кога да не објаснувам. Само се Како личам што многу. е, да, имало ситуации. И не си им кажал дека си ти? Не, викам, може, викам, се распознане. Чисто таа, да избегнам тој дел, како било, па што, како у Македонија, се заработува или не се заработува, мислам. Ке нас тешко се заработува од музика, за треба да се лажеме. Так. Повеќе делот од хоби и нормално, ако залепи некој хит и сите тоа ако чекаат, нели, хитот да залепи и одма да купуваме станови, куќи, разбираш, што не е така исто тоа, ама нема врска. Так, македонска Мислам, естрада. битно да го правиме тоа што го сакаме и тоа што не исполнува на крајот од денот. Така Не е си. секогаш у парите, не е тоа што ми исполнувало, без разлика дали било музика или општо. Јас сум фанатик по автомобилизмот. Многу сакам стари коли, олтајмери, јас сум, не знам дали може знаат некој што објавам сториње, може што ме следат, некој не знаат и не го правам тоа да заработувам, да ова чисто ме исполнува. Мене ме исполнува стара кола, олтајмер, во перфектна состојба, него ли нова кола да ми даде. Мислам, Па добро, и оваа првата Искрено. може поскапа да биде од новата. па да, у денешно време Во веќе денешно како. Се е од запад, се е од запад. Имаш некој таймер? Имам. Да? Стварно? Мерцедес 124 и така си го возам. Одржуваш? све, да, така. Е, Едно у интересно. Македонија. Интересно. И така. Мислам до сега немам видено толку сочувам примеров. Так. А и се движам по луѓево и така. Си правиш мерак, го возиш онака баш кога ти Го возам кеф, баш кога претпоставувам. ќе на некој евент или така, негде роден ден не е онака пошо гунгула градов каде, мислам нема никај да паркираш ни Јасно. Интересно, а од каде потекнува
Фамилиарно ти е или него? Од еден пријател го земав од прв газда и така чува на колата. Од која година рече? 94-та. 94-та, 100.000 километри има. Прва боја, автомати, клима и така. Сите многу... предиспозиции ги има и во денешно време да се вози и да отидеш на пат, да не се спуруваш, знате. Интересно. Интересно, да. Ете, не знаев за оваа пасија кон автомобилизмот, гледаш? Да, ќе те земам некој ден паш ќе пиеме кафе сам. Договорено. Еве ќе ставиме некои стори да видат гледачите како изгледа за тоа. Од животните да научили нешто? Од приватниот бизнес. Искреноста и тоа. Мислам, со оглед на тоа ние продаваме папагали и такви кучиња, мачиња не продаваме, немаме ни услови. Риби знам чувам дека. куче дома, Да. пишонче и верен добар пријател и така. Сите што чуваат знаат. Така. Овој бизнес ќе остане на тебе, нели, како на втората си го работиме генерација? сега фамилиарно, јас сум повеќе, татко ме менја и сопругата салон за убавина држи, приватно така. Се шалтам од една бранша, друга бранша, помалце лево, помалце музика во средина со слушалки на работа и тоа е тоа. Знае ли понекогаш да биде напорно кога си разделен на неколку Искрено, нивоа? знае понекогаш напорно да биде, со оглед на тоа што не сум многу активен музички, или нон-стоп настапи тоа. Иако сакам тој дел, Тамара ме кара нон-стоп, ти си за тепање. Сите се имаш, ово не користиш, знаеш. Ба не знам, едноставно не сум да газам едноставно, знаеш, да повеќе си го работам од љубов, од таа стана позадински. Не сакаш да имаш настапи многу? Не... Па, знаеш како, не дека не сакам. Не сум се инволвирал 100% на тоа. Повеќе сум малку позадински, си слушам музика, ме релаксира, си вадам, бете, знаеш, понекогаш не доаѓам у емисии, тука си промовираме. Песничка, вамо тамо и... Али убаво е да се, мислам, да не се разберем погрешно, сум фокусирана, ама не онака или тоа, или што треба. Или како што вика Тамара често пати, тоа е добра изрека, и ќе биде или не може да не биде. Тоа е тоа. Тамара го има невојничкиот став. Да, и да ти кажам право, доста и добро иде и секоја чест и доста и ме потикнува да малку ја да размислам така, да. Тоа е добро. Можеби до сега си немал... Можеби требало и овој дует да се случи, па да ме малце покрене од некоја си точка. Зошто на српски? Дали ова значи дека некако двајцата... Така залепи текстот. Или така залепи? Немавме некоја си... Викам да не имате сега стратегија повеќе да се оди на српскиот пазар. Не, иако нели кој ќе сниме некој српски јазик, не ле сега демек тука му е тесен пазарот, па бега горе. Ние ни тука не сме пробиени, камоли тамо, него едноставно некои песни залепуваат на тој јазик, кога ќе оставиш на друг јазик, некако не иде, знаеш. Треба доста работа да менјаш. Така беше демото и така го средивме на тој јазик. Немаше некој, иако има гледам некои коментари по социјални мрежи, зашто српски текст, зашто не македонски или патриотската страна, си ја сакаме нашата држава, ама едноставно заради тоа. Тоа гледа што ми залепи на тој текст и на Ако беше на англиски, веројатно немаше да има такви коментари. Не, англиски многу ќе отидевме, ќе скокневме цел Балкан и од едночка. Со англиски. Многу ќе беше директно на Америка. Те стварно мислам дека ако би било на англиски не би имало такви коментари, некако кај нас така е народот навикнат како. Што знам бетино, не знам. Како да не смееме на било кој друг јазик. Многу осудуваме ке нас, знаеш како? Апсолутно нема никаква граница, не? Многу осудуваме ке нас. Зашто вака, зашто така, бе? Нека се твори, нека искача, од нас бишно искача, од ова поднебе искача. Ние сме доста музикален народ. И човек и да не се занимава со музика, доста луѓе што не знае да пее, појма нема, слухиста е. Има осет за музика, знае што е добро, што не. Или ти пара на ушето, или не ти пара на ушето. Нема друго. Со сила да те наметнам, ја слушај го ти нова, кога се треба да те осудам. Јасно. Музикален народ сме и не треба да се осудуваме. Да се твори, да... Па и на арапски нека е крај крајава, шо ма врска? Музика е музика. Да, музика е музика, да. Нели? Може утре ќе се случи некој дует со, не знам. Може. Со Стинг. Со Стинг. Со Стинг. Ако имам среќа, добро. Па ќе донесеме Стинг тука. Па може. И Стинг ќе го пуштиме како Тамара. Ќе го пуштиме, ама ќе му речеме стои, да не кочи мрежа. Добро, морам да ја прашам и после емисија. Да. Како во возење мислиш дека ќе оствариме комуникација?
да дено што да ти Тоа кажам. тој незин темперамент очигледно. Темперамент, да. Нешкотлива е. А и добро, јас ја сакам како таква и едноставно таа Предпоставам дека енергија забавно ви беше на снимањето. Имаше смење, дружба супер, многу. дружба први имаше пред се, после се друго снимање и така. Не отидовме стикно да снимаме, бегаме одмор. Значи имаше и дружба и си скочивме Гирце, Мирце, она си прошетавме. Супер. Знаеш дека тој дел таму имам станче и така. Так. Си идам почесто и Одлично. Касандра тој дел се снимаше. Одлично. Нема Првиот коментари зашто во Грција? Гледаш тоа, може ќе им даем идеја. Чекај да не давам идеи. Да не давам идеи. Да. Може да следам спот, нешто планирам здравје, може па ван континентот не да снимам. Кој тоа би бил убаво. Да не биде сега. Сите почна Грција, ајде кај Бргу ќе снимаме И с Африка море, можеш директно. Па може Афганистан да фатиме. Арабија. Нешто поразлично. Кажи ми, кој совет досега што ги имаш добиено од некого, дали тоа е дел од музичкиот свет или не, тоа не е важно. Некако секогаш ти стои прв на памет и секогаш ти текнува во одредени ситуации кога се чувствуваш како на раскрсница нели меѓу музиката и останатото? Па едноставно кога се сака се може и упорноста победува и да го правиме тоа што го сакаме и што ни исполнува. Мислам дека тие три работи се основен параметар за било дали е со музика, дали е за некој бизнис, дали е за општо. Ако се раководиме по тие параметри, ќе одиме по тој пат што го сакаме. Знаеш, не може цел некоја да не се изоди. Ако има цел и ако е си упорен, ќе ја изоди. Дали сега или покасно, едноставно се е до самите себе си. Ти имаш таа карактеристика Музиката е упорноста? трнлив пат, многу со препреки, многу општо. Мислам сега да не зборам доста мои колеги што се поискусно од мене го имаат кажано тоа. Сега да не се повторам ја, ќе рече овој види сега паметен се прави. Па не е паметен, тоа е твое мислење и твое искуство, да. Тоа е така и едноставно оставаме на времето и Господ како реши. Така да биде. А од секогаш си бил упорен? Па не сум бил Истраен нешто многу, или не си? иако сум во хороскоп јарец, нели знакот е нели упорен со глава у цици и тие работи, знам да паралелирам некојаш да балансирам, да не бидам скроз упорен сега кој е бело се не можеме да кажеме дека е црвено, кога го гледаме дека е бело. Меѓутоа мора да имаме некој пуш однатре, чекај можеш ти тоа, знаеш, те бива, оди напред и така. Не знам, многу може да има некоја мана ке мене, мислам сигурно е тоа мана што не се упикувам. Знаеш, ете со музика барам многу контакти барам. Јас сум малку како што кажа преска позадински. Сигурно ќе бев многу поуспешен ако бев прв план, 100% сум сигурен. Ама едноставно против себе не можам, таков сум. Тоа сакам да прашам, не сакаш или не знаеш како? Не ме сакаат, ама ја мислам дека оваа страна па можеби покасно доаѓа успехот, ама е трае. Ја мислам така се раководам, така имам и примери гледано во светот општо и знаеш некако чекај што ќе се наметнуваме, успехот, квалитетот си доаѓа сам по себе. Така. Колку скромноста според тебе поминува кај нас? Па ке нас не помојно. Мора да се правиме нешто што не сме, мора филмови да сме, знаеш, мора да изнајмиме нешто да кажеме дека е наше, дека ова е. Тоа страшно ме вади од скромните. Страшно ме вади од так, мислам, не. Јас знам по папучи идам у град. Дека че сопруга чека бе, кај идеш ти ова? Кој се шетрава ваки, да бе, викам што да се прави. Можеби тоа не е правилно, ама ја мислам дека што понормален си, подостапен си, тоа е поубаво. Сите сме на крај крајава, сите сме исти на овој свет. Што некој бил председател, некој бил ова, сите сме од крв и месо и срце ме сакаме и така. И кога ќе те праша на улица, ти не си од Звезда Гранде, ти викаш не сте се препознали. Да избегнам комуникација, не. Кога знадовет напони потоа, како е таму? И како е, што, како има ли? Не, шо збори, не? Кој е најчудното прашање што некој те прашал до сега? Шо знаме, како се во живо, Карлеуша, како е ова, како е тоа, знаеш? Ги интересира тоа. Да, како е живот. Исто колку нас се, знаеш. Сега се малку по... добро, перцепцијата... Се занесува човек, мислам се занесува да глупости тресам, него едноставно они се подруг ранг на звезди, за разлика од ке нас тога. Ние не сме звезди. Ние ке нас ке најдеш у трафика, ке најдеш у парк седиме,
С кучето го шетаме, ме разбираш, косиме, собираме, фрламе ѓубре. Они се малку од другата страна, али сето тоа стандардот си го прави. Така си е. И така. Ти благодарам многу за денешно гостување. Фала ти премногу на тебе, многу ми убаво. Кога сум со тебе во емисија, кога да не сум во емисија, кога сме негде на кафе. Така и те чувствувам искрено во разговорот и многу ми е драго ако е Исто, така да се гледаме за убави работи. Така. Очекуваме убави вести. За Ајде па и ке тебе. Ти благодарам многу. И верувам дека оваа песна ќе стане еден добар хит. Па сите предиспозиции ги има да стане. Добро е, на добар пат е, али ќе видиме. Сега тргна. Има време, супер, не се сега се позитивни коментари, сите колеги не поддржуваат и така. Тоа е најважно. Тоа е добро, поддршка да имаме од сите, да се поддржуваме меѓу себе. Така си. За крај ќе ја слушнеме Авантура. Ајде. Знаеш, секогаш ги почитуваме гостите до максимално. Минатогодишната песна. Уживајте во добриот звук. Таа на македонски. Ова е на македонски. Сега сме 1-1 да нема љутиш. Не треба превод имаме. Се гледаме утре. Чао, чао. Ајде па.